Здраво на сите, се надевам дека без проблем успеавте да ги направите сите 400 модули. Значи, еве, вака требаше да изгледаат. Не треба да гледам горе. Вака требаше да изгледаат. Вака ги направив со цел за да ви олеснам за вака, за полесно да влегуваат. Ти видите. Значи започнуваме со редење. Основата на лебедот започнува со розови, со циклама, тоест 25 парчиња. Ги исправив. Сега имам еден предлог за полесно. Ги редиме вака. Значи, веднаш одиме со прв ред, втор ред и, за да ви биде полесно, и со трет ред наеднаш. Вака. За да го оформим на кругот. Значи многу е лесно. И со ова рековме дека не се потребни ниту ножички, ниту лепка. Бидејќи модулите влегуваат едно во друго. И можете во секое време да ги извадите и да ги употребите за некој друг модел на придорива. Значи ги редиме наеднаш прв, втор и трети ред, за да не ви се упропасти базата или основата. И сега само ќе редам јас. Така. Значи за основата рековме дека започнуваме со 25 парчиња. Хартија во боја, по ваше желба. Од друг лист хартија. Значи ева основата. Да ги притискаме, за да влезат една од друга. Ева основата. Гледате како изгледа. Сега ќе си извадам повеќе парчиња, за да не мора цело време да вадам. Сега редиме уште еден ред бели. Значи 3 реда бели. Ред. 3 бели. Сега започнуваме. Едно земаме циклама. Почнуваме и после редиме 6 бели. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи имаме едно циклано. 1, 2, 3, 4, 5, 6 бели и сега следи друго парче. Сега продолжуваме. Значи од кога наредивме едно во боја, 6 бели, едно во боја, следното е 8 бели. Сега ставаме едно во боја. Ова е за срцето. Останатото го редиме со бели. Мислам дека со 8. 1, 2, 3. Имаме па 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Благо ги притискаме
да не се изгуби формата на круг на основата. Добро, а следниот ред, значи таму кај што почнавме со циклама, кај што има 6, ставаме измеѓу циклама и бело 1, па со бели. И това почеток е розова, циклама. Така. Две циклама. Понатаму се смолуваат белите. Ставаме 7 бели. Сега срцето треба да се проширува, значи ставаме тука циклама, тука циклама. Значи 2 циклама и продолжуваме со бели. Тука пак завршуваме со циклама. Морам да ја доближам. Сега можеме и пак да оформиме, за полесно да ги ставаме модулите. Сега продолжуваме кај што застанавме со овие. Ставаме измеѓу ставаме едно, повторно циклама, треба и да си правите црвено за клунот, црна хартија во боја тенка нема и измеѓу бело. Значи ова е каде што ќе биде вратот, а ова е срцето. Продолжуваме понатаму. Се ориентираме според положбата на вратот. Сега ставаме циклама. Нови бело. Тука бројот на бели парчиња е намален, значи ќе дојде 3. Претходно беше 4. Моменти треба да си го наместите. Повторно се вративме кај вратот. Можам да го притиснете при секој пат, чева го вратот. Продолжуваме понатаму, тука треба бело. Ова е срцето. Бело. Тука веќе не ставаме или можеме повторно притискаме. Гледаме кругот да не се изгуби. Значи, рековме тука треба да заврши со едно бело. Ова кај срцето. Кај срцето е битно да имаме 7 наоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи уште еден ред и ќе го заокружиме. Да правиме срцето.
стасавме кај вратот, крај вратот. Okay. Завршуваме со едно бело. Сега ставаме 2 циклама за вратот на лебедот и продолжуваме наваму на кај срцето. Сега започнуваме со 7 ред. Срцето 1, 2, 3, 4, 7. Ставаме сега 2 бели, едно циклама за срцето, повторно 2 бели. И тука треба да заврши со едно циклама. Тука завршуваме со вратот. Продолжуваме наваму. Сега ќе вратиме, ќе ставиме 2 значи еве почнува да заликува срцето. Тука ставивме циклама, бело, 2 циклами, бело и една циклама. Тука веќе кај што е вратот не продолжуваме. Туку сега продолжуваме со ношот. И со оформување на срцето. Малце да го разшириме. Да извадиме последната циклама. Само продолжуваме наваму. Бело, циклама. И тука веќе завршуваме. Че можете просто да го вметнете внатре, за полесно да го држите. Само ставаме по една циклама на крајот и внатре е бело. Сега се стегува, може и од посеја се стави. Продолжуваме са малце потешко за држење. Окей. После ќе го направиме овамо. Треба да завршиме со белите до горе. Малце потешко сега да се држат, бидејќи може раката ја вметнете. Раката вака, но потешко е. Ајде, ја ќе пробам вака, за да се гледа. Окей, значи до горе треба да завршиме со бело. Сега продолжуваме само со бели. Така готово е. Сега го облекуваме до опашот, значи го притискаме полека и нагоре и надоле. Телото го правиме да биде како топка. Сега продолжуваме со вратот се состои
Значи започнуваме врат од 2 парчиња, па едно влегува во друго. Така редиме до 11. Треба вака. На крајот ќе завршиме со црно и црвено закунат. Црна хартија е тенка и не може да се најде, но ќе направите мал филм. Завршуваме со 2 вели, сега го притискаме, но во овој правец го формуваме вратот. На крајот ставаме црно. И црвено. Еве го вратот, спремен да го ставиме. Така. И го формуваме. Ево, нашиот леб е готов. Се надевам дека не ви беше тешко и дека уживавте во изработката на овој лебед и се гледаме повторно. Чао!